Се чини лошите временски услови не стивнуваат. Вчера во попладневните часови источниот дел на Република Македонија беше зафатен со обилни врнежи од дожд. Во општина Чешиново Облешево дождот предизвика поплави кај десетина хектари земјоделско земјиште, а поплавени беа куќи и помошни простории. Градоначалникот на општината Костадин Личков изјави дека се работи на санирање на настанатите штети. Во вчерашната ситуација со дождовите, на терен излегува територијалната противпожарна единица на Кочениња штет во населеното место Чешиново, што работи до ранните утрински часови, вклучително излезе на терен и јавното комунално предприятие Облешево. И од наша страна беше активирана градежна фирма Дебони, со тоа што во крајни граници постигнавме доста доволен резултат. Веќе од страна Советот е свикана седница и е формирана комисија за проценка на штети, која е моментално на теренот. Имаме офатено повеќе куќи, склучително подрумски претежно са поплавени. Най-зафатени места со овие поплави се населено место Чешиново, каде што имаме поплавено некаде около 20 до 30 кучи, претежно са, што кажав, предходно подрумите и дворните подрумите. Имаме доста и земеделско земјиште поплавено со рана градинарски култури. Вчера имаме интервенција исто на тој регионалниот пат, што ги поврзува село Тркање со село Пишица, кај населено место Соколарци, каде што имаше интервенција, вклучително на нашата фирма, што повика, и Македонијот пат, кој изврши интервенцијата и беше санирана постапка. Денеска се работи активно па на теренот, се надавам дека до крајот на денот ќе санираме сите штети што ги имаме. Освен во општината Чешиново Облешево, поројните дождови кои на некои места беа пропратени со град го зафатија и дел од Пијанечко-Малешевскиот крај, но сепак без посериозни штети.